Дипломатскиот совет на Социјалдемократскиот сојуз денес ги разгледа состојбите со европските и евроатлантските интеграции во пресрет на самитот на НАТО и објавувањето на извештајот на Европската комисија за напредок на нашата земја во евроинтеграцијата. Тоа се два клучни наши надворешно-политички приоритети и СДСМ се надева дека владата најодговорно ќе пристапи кон искористувањето на овие историски шанси за правење напредок во европските и евроатлантските интеграции. Дотолку повеќе што без таков напредок Република Македонија не може да смета и на внатрешно политичко и пред се економско закрепнување. Проблемите на рекордната сиромаштија и на рекордната невработеност не можат да бидат надминати без инвестиции, а тие инвестиции нема да дојдат во значителна мера во Македонија доколку не направиме напредок со членството во НАТО и во Европската Унија. Во таа смисла, уште еднаш истакнувам дека СДСМ се надева дека владата најодговорно пред своите граѓани ќе пристапи кон искористувањето на оваа шанса, а СДСМ во таа смисла ќе биде одговорна и конструктивна опозициона партија. Благодарам.